112 пожарникари од противпожарните единици од Струмица, Радовиш, Гевгелија и Валандово ќе добијат опрема за справување со шумски пожари во југоистокот. Центарот за развој на југоисточниот плански регион започна со имплементација на проектот програмата за прекогранична соработка со соседна Бугарија во партнерство со Асоцијацијата на југозападни општини од Благоевград. Пожарникарите ќе добијат професионална опрема за лична заштита, со која ќе се унапреди нивната безбедност. Вклучува набавка на 112 комбинезони за гасење шумски пожари, чизми, заштитни маски, комплетни одела, значи сè тоа што е потребно еден пожарникар да биде заштитен и плюс на сите четири противпожарни територијални единици е планирано дополнителна опрема во делот на црева, моторни пили и друга опрема што е значајно за подобрување, нели, на безбедноста на пожарникарите и за побрз одговор од нивна страна. Центарот за развој на југоистокот доби уште еден проект за противпожарните единици во овој дел на државата. Од програмата за прекогранична соработка со соседна Грција, а во соработка со Центарот за управување со кризи и регионот на Централна Македонија од Грција, ќе се набавуваат противпожарни возила за Гевгелија и Струмица, но и IT опрема за рано откривање на пожари во овој дел на државата. За што е планирано јакнење на капацитетите на пожарникарите, од наша страна ќе бидат набавени две возила, од кои за општина Гевгелија поголемо возило, а едно помало за општина Струмица. Делот што го покрива Центарот за управување со кризи е поставување на IT опрема за рано откривање на пожари на територија на целиот југоисточен плански регион, што е многу важно за нас. Двата проекти чинат приближно половина милион евра и треба да се реализираат во наредниве две години. Паралелно, општина Струмица деновиве со европски пари набави повеќенаменско возило со голема проводност за реакција при пожари и поплави, со цел да се заштити населението, но и да се спречат ризиците. Проектот е во соработка со соседна Бугарија, општина Петрич. Четирите противпожарни единици во југоистокот располагаат со вкупно 30 возила, од кои 12 има Струмичката противпожарна единица која покрива околу 95.000 жители. Старосната граница на возниот парк на возилата зад мене е во просек од 33 години.